Од утре почнува зимското сметање на времето. Стрелките се враќаат еден час назад, што значи шок за биоритмот и аларм за промена на секојдневната рутина и навики. Стручњаците велат дека поместувањето на часовникот влијае на внатрешниот часовник и потсетуваат дека на организмот во најдобар случај му е потребен цел ден за адаптирање за секој час промена на времето. Пораното заоѓање на сонцето и намалената видливост на патиштата е причина за апели од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот до возачите, дека патиштата, особено непознатите и покриени со лисја, позајди сонце, може да бидат многу опасни. Токму затоа оттаму укажуваат на некои важни работи, на кои возачите треба посебно да внимаваат во овој период од годината. Избегнувајте да возите навечер. Кога го враќаме назад времето на нашите часовници, на крајот на денот тоа значи порано заоѓање на сонцето и намалена видливост на патиштата. Внимавајте на листовите. Влажните лисја може да предизвикаат лизгање на возилото, што дефинитивно не е нешто што сакате да ви се случи кога ќе возите по кривулести планински патишта. Проверете го вашиот автомобил. Во овој период од годината задолжително направете основен преглед на течностите во возилото, воздушниот притисок во гумите, бришачите, сопирачките, моторот, како и останатите критични делови. Бидете внимателни на замрзнатите патишта. Мразот особено превладува во некои делови од земјата во текот на месеците октомври и ноември, особено на местата со висока надморска височина. Од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата исто така апелираат до сите возачи и да внимаваат на останатите учесници во сообраќајот, пешаци, велосипедисти, мотоциклисти. Оттаму советуваат: грижете се за вашиот автомобил и тој ќе се грижи за вас.